Градот Скопје и годинава, поучен од минатогодишните многу добри, да не речам одлични искуства, започнувајќи од неделава, започнува со така наречените отворени денови за универзитетите во средните училишта во нашиот град. Оваа година, имајќи го во предвид искуството, ја подобруваме програмата и овозможуваме во секое училиште во два дена секој од универзитетите во Македонија да ја презентира својата студиска програма. И тоа поделени сме во првиот ден да идат така наречените природни науки, односно факултетите со природни науки, а во другиот ден од така наречените општествени науки. Нашата цел, нашата идеја е студентите, идните студенти, односно средношколците, што е можно подобро и понавремено да се запознаат со студиските програми на универзитетите, односно факултетите, како би можеле да го направат вистинскиот избор за упис во претстојната студиска година. Градот Скопје сериозно посветува внимание на нашите најмлади, на средношколците. Вие знаете дека сериозно инвестираме и во инфраструктурата на средните училишта и ќе правиме сѐ што е во наша можност да ги подобриме условите на средношколците, како и да навремено ги информираме за тоа што ќе биде нивниот вистински избор за студирање.